кога се говори од говорница. Јас, совршено ми е јасно и мене и на сите луѓе овде, дека правото на имунитет е такво какво што е, за кое што јас имам резерва околу тоа прашање, бидејќи се почесто се трујат масите со небулози кои што се искажуваат од самата говорница. Во тој контекст, сакам да му кажам на Милевски. Народна банка, знаете што е институција, господин Милевски? Дали знаете што е? И знаете дека во Народна банка кога ќе влезете, пишува македонски и албански. А знаете која е промената која што се предвидува во банкнотите? Истото она лого кое што го има пред Народна банка на Република Македонија. И втората работа да ти ја кажам. Значи, немој да читаш само букви. Читај и знаци. Така, ако ја користите па говорницата да се обраќате ми, Не, не, само да објаснам, само да објаснам. Нема да објаснам. Видете орнаментиката која што е дадена на банкнотите, ќе ви биде јасно. Ве молам, не ја злоупотребувајте убаво, почнавте говорницата, да не ја злоупотребувате. Апсолутно се согласувам, меѓутоа не смеат да одат вака работите. Немојте, ова вашето не е против Албанците. Вашето е против Македонците. Во тоа е небулозата. Ве молам.